Добро, поштувани гледачи, завршуваме со мини коментари на едно прашање кое би требало да биде отприлike ако е возможно да биде сублимат. А тоа е, главно се формира политички партии, формиравте политички партии, тие имаат главно се уште етнички преснак, македонци, македонска алијанса и така натаму. Дали мислите дека тоа е европска тенденција? Дали нема да отидеме во една друга конзервативна ситуација на автохтоно затворање? Бидејќи што ви е фајде вас ако бидете 5-6 членство, формирате партија и таа се формира само врз основа на заштита на националниот идентитет. Политичката борба предпоставува поширок спектар на социјални права, демократски и така натаму. Митревски, од вас. Види, регистрирањето на партијата и како што зборуваме претходно дека програмата и статутот на нашата партија на вистина е отворен за секој граѓанин во Република Албанија. Сите може да дојде да се зачленат, сите може да дојде да делуват и кој, или поточно речено, кој гледа интерес од ова програма, на вистина има место за да дојде таму. Меѓутоа, друга е обврската и задачата наша. Ние сакаме со нашата политичка партија, со нашето делување во политичкиот живот на Албанија, за да го вратиме националноста, да му се врати на повеќето македонци во Албанија, кој што спомнавме на шифра од 150.000 и 200.000, отварање и изучување на македонскиот јазик, сите спомени, значи целој механизам кој што ќе придонеси за ние да се избориме за македонските идеали. Добро, Кусор Земир Воскополос. Па јас се сложувам со вашите зборови. Ние веќе уште во последниот конгрес што го направивме во Солун, веќе решивме да има релативна трансформација и во нашата програма и во нашето делување, бидејќи секако животот и спектарот на луѓските интереси е многу поширок од храната на душата што може национализмот или националниот идентитет да ја дава. Сакам да кажам дека уште од почетокот ние ја имавме вклучено и таа компонента. Иако цело време сме представувани како етничко македонска партија во Грција. Да кажам само како пример, и тоа не знам дали има други малцински такви партии на Балканот, во нашето раководство се и грци, не се само македонци. Тоа е на заедничка борба, заедно со грците, бидејќи сметаме дека во Грција прашањето на почитување на разноликоста е сепак клучно за развивање на демократијата во нашата држава. Грција уште не ги има надминато оние предрасуди од минатото, уште тежи во неа оно националното од самото формирање на грчката држава. Нашата партија е една компонентна или еден начин преку кој ќе може да се размисли во ова насока во Грција, значи во поинаква, во поевропска, во поотворена, и секако во нашите активности, во нашите определби, во нашата програма, полека се вклучуваат и други компоненти и други суштински работи за секојдневниот живот, не само на македонецот, туку и за било кој наш грчки сограјанин, така во нашите региони, како и пошироко. Христоф? Да, програмата на Омојдин Пирин исто има широк аспект. Значи, ние това не само като идишни македонци да си го зачуваме нашия идентитет като македонци, нашите традиции и така натаму, но и да се бориме за просперитетот икономическия секакъв на сите граѓани што живеат во Пирински дел на Македонија и од цела Бугарија. Илиевски? Во Србија ние имаме демократска партија на македонците, али мислам дека сме ние доста разуѓени. Не има во некои центри така натаму. Мислам дека таа партија како таква не би имала просперитет како македонска, али македонската заедница, како русините што преди кои ги имат некаде околу 18.000, тие преидоа во демократската партија и ги предлагаат русинската заедница. Така нешто слично би могле ние да размислуваме во таа насока, македонската заедница да предлагат во некоја добра демократска партија која би се членила и да имаат своји представници во собранието, зашто да не и амбасадори и така натаму, би могли да бидеме значаен фактор. Не има бројни и не има доста образовани во Србија и прилично и богати и така натаму. Поштовани гледачи, се разбира, ова е комплексна тема која од еден аспект се обидовме да ја отвориме. Тоа е европските тенденции во заштита на малцинските права и преку рамковната конвенција и преку конвенцијата за заштита на малцинските јазици. Статусот на македонците во соседството, тоа го прикажа моите гости вечерашни кои дојдоа од Албанија, господинот Митревски,
Воскополос од Грција, Христоф од Бугарија, Илиевски од Србија и Константинов од Бугарија. Покрај нив во студиото беше и Сашко Тодоровски од МНР и Исмаил Бојта како представник на гораните или на застапување на тезите на статусот на гораните во соседно Косово и Србија. Следниот вторник ќе се обидеме да ја одгонетнеме енигмата Црвенковски. Дали надворешната политика се затвара, што прави шефот на државата во услови кога Македонија бие една од решителните акции или решителните состојби за решавање на статусот, како тоа шефот на државата наспроти обидите да биде граѓанин на, односно шеф на држава на сите граѓани, останува во игра и во партиските замешателства. Дали е тоа почеток или крај на ерата на Бранко Црвенковски во Македонија? Се гледаме следниот вторник.